До кога ќе се игра со трпението на градежните работници? Прашање. Градежниците се издржливи и жилави, но до кога? И една градежна машина кога ќе прегрее, кога ќе преработи, се исклучува, да се олади, да се одмори малце. Така да и градежните работници го заслужуваат истото тоа. Дали со новата влада ќе се промени состојбата во градежништвото? Дали ќе се подобрат работните услови на градежните работници? За да не остане исто, треба новоформираната влада да ѝ се стави до знаење да превземе активности кои во врска со тоа, а истовремено да се заангажира за покачување на минималните плати на работниците, тоест минималната сатнина. Всушност, во предизборната кампања постоеше тоа како нивна цел, цитирам: „Ќе направиме коалиција со работниците.“ Денес, од ова место, директно им се обраќам и ги очекувам за соработка. Состојбите ќе бидат будно пратени од синдикалната организација ГРИТГ и од другите независни синдикати. Само со организираност и координација на градежните работници, неповолната и незавидната состојба која постоеше изминатите години може да се промени. Синдикалната организација ГРИТ, како независна синдикална организација, ќе застане и веќе е застаната за остварување на правата на градежните работници и другите работници во Република Македонија. Независната ГРИТ го поддржува НСП, независниот синдикат на полицијата, кој во многу наврати говори за аномалијата во полицијата и се бори за правата на полициските службеници и другите работници. Не смееме да дозволиме да бидеме само потрошен материјал. Значи, нагласувам, не смееме да дозволиме да бидеме само потрошен материјал во било која сфера на работењето. Синдикалните работи и проблеми на работниците не смееме да ги игнорираме и да чекаме друг да ни ги реши. СО ГРИТГ, во соработка со другите синдикални организации од Конфедерација на синдикални организации на Македонија, поготово во соработка со независниот синдикат на полицијата и со поддршка од Работничката партија, ќе се бори и избори за правата на работниците од сите сектори. Нагласувам дека и покрај борбата за работничките права, синдикалната организација ГРИТГ ќе бара покачување на минималните сатнини, минималните плати во градежништвото и во другите сектори. Иако навидум платите изгледаат добри за наши услови, тие се заработуваат многу тешко и со работење од по 10 до 11 часови на ден, рачунајќи ги и саботите, а некогаш дури и неделите. Затоа ги повикувам сите работници да се обединиме.